Благодарам. Благодарам Лулита. Благодарам за животот. За правичен живот на Лулета, на Сања, на Ирена во Македонија. За достоинствен живот на Васко во Македонија. За успешен живот на Ивана во Македонија. За спокоен живот на Ѓорги во Македонија. За живот за сите нас. За живот за сите нас. Живот во Македонија. За живот во нашата заедничка Република Македонија. Низ овој масовен граѓански марш, младински марш, марш на зрелост, марш на иднината, кажав, покажав, да, ние, граѓаните, склучивме сојуз. Ние, поединци, групи, граѓански здруженија, членови и симпатизери на леви партии, шарени, на центарот, на десни партии, на демократски движења, македонци, албанци, турци, срби, власи, роми, бошњаци, ние граѓаните на Македонија, ние граѓаните на Македонија, го кренавме нашиот глас! Низ секој цврст чекор денеска што го направивме во ритамот на тапанот, низ секоја отсвирена нота со која запеа нашата надеж, низ секој изречен збор со кој што ја сообщивме својата одлучност, заечи и прозвучи гласот. И денеска, на овој светул датум, 11. октомври, врежано со црвено во колективната меморија на сите генерации на денешината, гласно потврдивме, да, борбата продолжува! Борбата продолжува! Се излеавме и лјатници токму денес, на денот на народното востание, на денот на антифашистичкиот отпор, на денот на народно-ослободителната борба. Марширавме по булеварот партизански одреди во чест на Скопскиот партизански одред, Прилепскиот партизански одред, Козјачкиот, Кавадаречкиот, Крушевскиот, Битолскиот, Кичевскиот, Кумановскиот партизански одред. Застанавме овде, до паркот Жена Борец, во чест на Вера Ацева, Вера Јоцик, Елпида Караманди, Фана Кочовска Цветковиќ, Мара Нацева, Естреја Овадија Мара, Иве Паликуќа. Застанавме во близината на плочата на првата храбра партизанка Невена Георгиева Дуња, во близина на училиштето Раде Јовчевски Корчагин, за да порачаме. Нивната борба за слобода е и наша денешна борба за слобода. Тие се кренеа, се бореа и се изборија. И ние се кренавме, се бориме и ќе се избориме. Нашето оружје е нашиот глас. Почитувани потомци на храбрите партизани и партизанки, и ние се бориме и ќе се избориме за слобода, правда, правичност и еднаквост. Како што тие на огеле инспирацијата во едината, додека го топеле снегот без задршка,
со таква пожртвуваност и ние избираме иднина. Почитувани граѓани, другарки и другари, соборци и соборки, потребна е свест за заедничката цел. Не е време за мали планови. Дојде време што не прозва секој од нас поединечно. Дојде време да бидеме одговорни и да ја понесеме одговорноста за нас и за идните генерации. Дојде време да ја дадеме ветување на Република Македонија. Во име на сите кои ги даваа своите животи за нас и за нашата заедничка татковина и во име на генерациите што доаѓаат по нас. Ете, затоа беше толку важен овој граѓански марш што ја покажува нашата одлучност. Марширавме за враќање на државата во рацете на граѓаните. Ја одземаме од мафијата и фамилијата на Никола Груевски. Марширавме за враќање на парите кај граѓаните. Ке ги вратиме до денар. Се што украдоа, се ке вратиме. Почитувани граѓани, денес марширавме за достоинствени плати од кои ќе се живе, а не да се преживува. Марширавме за заштитени и задоволни работници, за силни и мали предпријатија што ќе добијат голема помош од државата. Од каде пари? Ете, од таму пари. Ке ги вратат украдените пари! Има се на врата! Буџетот после декември нема да се полни само од одговорните граѓани кои си ги плаќаат даноците. Ке се полни од парите на граѓаните украдени и разнесени по раиските земји. Марширавме, почитувани граѓанки и граѓани, за добар живот на сите граѓани во Македонија. Марширавме денеска за деца да не просат по улици, семејства да не гладуваат по домови, родители да не плачат по аеродромите и автобуските станици. Марширавме за кров над секоја глава, за секој човек. Марширавме за здравство што ќе лечи, а не да убива. За знаење кое учи, а не за образование на кое се робува. Марширавме за државен систем што помага, а не систем кој што повредува. Денес повторно е 11 октомври, почитувани граѓани. Знам, а знаете и вие. И 11 октомври 2016 година ќе биде врежан со црвено. Зошто и генерациите на денешината, на кои им припаѓаме, исто како и партизаните од 11 октомври 1941-та, со својата одлучност, храброст, решителност, мудрост, се кренаа во одбрана на идеалите оставени во аманет, во одбрана на вредностите, вистината и правдината, во одбрана на своето достоинство, на иднината на нашите деца и на нашата единствена Република Македонија. Како што во 1944-та беше одбранета Македонија, и ние ќе успееме да се одбраниме себе си, нашите деца, Република Македонија. Нека ни е честит 11. октомври, денот на народното востание, и сите да сме горди. Испишуваме историја, рушиме режим, а си ја враќаме слободата. Отвараме пат на животот. Погледнете Васко, Ивана, Јорги, наслушнете сите. Денешниот марш, нашиот марш е нашиот марш на нашиот глас. Овој марш